По повод 70 години од започнувањето на истражувањата на археолошкиот локалитет Стибера кај Прилеп, за прв пат оваа година ќе се прави геоскенирање на теренот каде се наоѓа овој антички град, од кој што се откриени само околу 5%, а останатиот дел е сѐ уште затрупан под земја. Истражувањата ќе ги вршат археолози од Археолошкиот музеј на Македонија, кои што знаат да работат со оваа современа апаратура. Оваа метода е недеструктивна метода, значи не се копа, не се уништуваат културни слоеви, односно, нели, површински се, ете, со тој скенер ќе се евидентира што има под земјата, како градбите се простират, на кои правци се шират, и тоа е добро за нас археолозите, ќе знаеме за следни години, проектите што ќе ги поднесуваме до Министерство за култура, конкретно во кој правец да се движат тие истражувања, а врз основа на овие геоскенирања што ќе ги направиме годинава. Но иако ќе се скенира дел од теренот, сепак археолозите скоро и да нема повеќе што да истражуваат на Стибера, затоа што сите парцели кои што се во државна сопственост се веќе истражени, а останатиот дел од градот се наоѓа под земја, но на приватни ниви. Дури и дел од тоа што досега е истражено морало да се затрупа повторно, како на пример собранието на градот, затоа што се наоѓа во приватен посед. Археолозите бараат државата итно да го реши овој проблем со жителите на селото Чепигово, во чии ниви се крие непроценливо културно наследство, односно во замена на ова земјиште да им даде парцели во државна сопственост. Се надевам дека еднаш ќе се реши, а тоа е, нели, превземање на оние парцели кои што сега се во приватна сопственост, затоа што археолошките истражувања баш и не можат 100% да бидат реализирани според нашите замисли, планови, сѐ додека, нели, парцелите се во приватна сопственост. Тоа е, значи, сепак главниот проблем, али се надевам дека ќе биде решен. Во својот процвет Стибера имала околу 20.000 жители, што во денешни рамки тоа би било еквивалент на една огромна метропола. Археолозите велат дека затрупани под земја остануваат голем број на палати, театарот и најзначајниот дел, некрополата на градот. Стибера е на ранг на градовите Стоби, Хераклеја и Скопје.